Ненад Костески, десното крило на Еврофарм Пелистер. Против Олимпијакос победивте три разлика, но не беше баш така лесен натпревар. Точно така, го победивме овој натпревар, беше тешка утакмица, знаевме каква утакмица не очекува. Олимпијакос е одличен противник и го докажа исто тоа, но ете, на крајот резултатот беше во наша полза и се радувам што, ето, го освојавме овој турнир кој ќе ни значи за понатаму. Беше дел од идеалниот тим на турнирот во Добој, сега на овој турнир во Охрид си MVP, колку овие индивидуални признанија ти годат и ти претставуваат мотив повеќе во кариерата? Овие признанија, можам да кажам искрено дека ми се многу голем мотив за мене и за понатаму во кариерата. Овие се одлични признанија што секој играч ги посакува и се надевам дека ќе одам сѐ уште во нагорна линија и дека ќе добивам уште многу вакви признанија во мојата кариера. Оние изданија во Добој, тука малку ја кренавте формата и забележавте три победи. Колку уште треба да напредувате за да го достигнете нивото што потребно за Суперлигата и за Лигата на шампионите? Треба сѐ уште да ја разигруваме екипата. Не сме, јас мислам дека сѐ уште на тоа ниво што треба да бидеме, но се надевам дека што побрзо ќе се вклопиме и дека ќе бидеме уште подобар тим од ова што сме сега.